Меморандум кој ќе ги опфаќа сите граѓани на општина Струмица, секако особено најранливите категории на граѓани, преку точен систем кој предвидува јасни мерки и активности, секако кои што ќе го содржат во тој меморандум за соработка, кој ќе го потпишеме во иднина. Не можеме да го занемариме фактот дека општина Струмица преку своето функционирање претставува европски ориентирана општина, а мораме да спомнеме дека Меѓународниот сојуз делува согласно сите стандарди на Европската унија. Од таа причина и во разговорот со господинот Јовановски наидавме на разбирање и на ист јазик на скоро сите точки. Искрено морам да кажам дека моја цел и целта на господинот Јовановски е да гледаме што повеќе насмеани лица и да пружиме рака и помош на оние на кои што им е најпотребно. Јас се надевам дека оваа наша денешна средба ќе биде основа за долга и плодна соработка меѓу општина Струмица и Меѓународниот сојуз за цивилно општество и социјално загрозени категории. Задоволството е обострано што се однесува до оваа соработка и начелите за потпишување на тој генерален меморандум за соработка со општина Струмица. Мене ми е задоволство кога имам прилика да соработувам со млади луѓе кои што се полни со ентузијазам, верба во добро и верба во своите цели. Примерот кој што денеска имав можност да го видам е тоа дека градоначалникот на Струмица стварно има една јасна намера со топло срце да помогне онаму каде што е потребно и такви луѓе се потребни на ова општество.